Граѓаните мора да бидат поактивни во креирањето на буџетот на локалните самоуправи, а општините да ги слушаат нивните приоритети. Ова беше пораката на Гонце Јаковлевска од МЦМС, имплементатор на буџетскиот форум во Василево со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка. Во Василево граѓаните за оваа година во буџетот како приоритетни детектираа 70 проекти, од кои 30 влегоа во програмите, само пет не се отпочнати со реализација. Од она што успеавме денеска да го слушнеме, само пет од 30 приоритизирани проекти не се започнати со спроведување, што е еден одличен резултат, без разлика што веројатно многу подобро би било да се сите почнати, меѓутоа и ова е еден одличен резултат, имајќи предвид дека зборуваме за реализација во 9 месеци од годината, а не за целата календарска година, и особено имајќи предвид дека на сесијата беше истакнато дека овие пет проекти нема да бидат занемарени, туку се одложени за од овие 9 месеци за спроведување, значи нивното спроведување не е доведено во прашање, ќе ги има, односно ќе се спроведат. Градоначалникот на Василево Ванчо Стојанов тврди дека партиципативното учество на граѓаните во креирањето на локалните политики многу полесно се проектираат програмите и проектите што треба да се реализираат во една буџетска година. На тој принцип ќе се креира и буџетот за следната 2017. Од сега натаму ќе продолжи составувањето на буџетот за 2017 година за општина Василево со континуирани средби со сите граѓани, со различни категории на граѓани, со невладини организации, со здруженија, така да при крајот на донесувањето на буџетот на општина Василево, исто така во таква форма, на две-три заеднички средби со сите граѓани, на едно место, да го составиме и буџетот за 2017 година, а општина Василево, локалната администрација, Советот на општина Василево и администрацијата ќе бидат тука за да се трудиме сите овие приоритетни проекти да ги реализираме. Буџетските форуми во Македонија се една од алатките за поголемо учество на граѓаните во креирањето на буџетот на една општина, при што се даваат проекти што општината треба да ги реализира во текот на една следна година.